Се појавува затвореник за македонската јавност и во затворскиот систем поготово познат со иницијали ЖЖ и уште еден затвореник со иницијали РК. Се гледа дека тоа лице говори на телефон и воедно двајцата бараат нешто низ тревник. Се појавува затворски полицаец, кој што им вели дека треба да се вратат во, они во тој период не смеат да се наоѓаат во тој дел од затворот и им вели да се оддалечат. По наредба на командирот, кој што во тој момент е командир на смена, ТИ, се повикани уште четворица затворски полицајци со иницијали ЗГ, ТС, СЈ, МТ и СМ. Затвореникот ЖЖ и понатака говори на телефон и бара нешто низ тревникот. Се поздравува со сите тие затворски полицајци, да не говорам дека он не смее да има телефон во рака. И она што е најфрапанто што ќе видите, дека истите тие затворски полицајци со батериски ламби и они се вклучуваат во барање на нештото по тревникот од затворот. Наредниот ден не наоѓаат што не наоѓаат, по дознава и директорот на затворот, по наредба на директорот, од сабајлето повторно се бара што барале во тревникот, се наоѓа топка во кеса, во која што се пронајдени 35 грама, веројатно бела, пошто е прашкаста материја, кокаин, и околу 50 грама марихуана. Кога ги поставува прашањето директорот на затворската полиција и на командирот, што баравте и зашто баравте, зашто не реагиравте, објаснувањето и во нивната службена белешка е дека им било предочено дека затвореникот ЖЖ изгубил, си играл со кучката, има кучка Цеца таму, дека си играл со кучката Цеца. Кучката, а он имал скап часовник кој што морам да потенцирам дека го нема пријавено, пар илјада евра им навел дека бил, го нема пријавено. Дека му го има земено кучката Цеца часовникот, дека трчала низ тревникот и дека го изгубила неговиот часовник, па овие, пошто ептен ете да му излезат во пресрет, го бараат неговиот часовник.